Магазинот Time го прогласи Марк Цукерберг, основачот на Facebook, за личност на 2010-та. За шест години успеа да поврзе над 500 милиони луѓе од целиот свет. Да се појавеше некој месец порано, големи шанси имаше изборот на Time да биде Џулиан Асанж, човекот кој најголемите тајни им ги откри на сите луѓе во светот. Код реши да направи своја топ листа за избор на личност на годината, ја насловивме како најдобар пишувач на Facebook. Во конкуренција влегоа оние кои на својот профил пишуваат најдосетливи и најоригинални статуси, оние кои не се плашат да кажат што мислат, а меѓу нив нема ни еден политичар. Оти денес мислам не значи постојам како што беше на времето, туку мислам значи дека не сум од партија. Можеш веднаш да напишеш нешто интересно, да искоментираш нешто што си го видел на вести, а не било толку добро одработено, колку што ти мислиш дека можеш да го сработиш во една-две реченици на Facebook. Знаете како се помалку има простор во формалните медиуми да се каже став, а тој став да биде некако неутрален или па да не е нашминка заради нечии причини. Е, тука е слободата на Facebook. Мене ми е Фејсбукот како весник. Станувам сабајле, седнувам на шолја и отварам Фејсбук, за разлика од некои офлајн другари кои што се старовремски типови и читаат веќе весници. Гласањето за најдобар пишувач на Код завршува на 30 декември. Оној кој ќе освои најмногу гласови како награда ќе добие пакетче. Наградата ја заслужуваат сите, оти мислат и го пишуваат тоа што го мислат.